Во новата сезона во Трета лига Север екипата на Шкенди од Рачиново ќе влезе како главен фаворит за првото место и баражот за Втора лига. Клубот промовираше квалитетни засилувања како Љупче Трпески и голманот Бурхан Мустава, кој директно пристигна од прволигашот Волска Спорт. Тука и Дарио Десник, играч со големо прволигашко искуство, а доаѓа од шампионот Куманово, како Јусуф Али од второлигашот Детонит Плочковица. Со голман Бурхан Мустафа доаѓаме од прволигаш Волска Спорт. Е, сега од прва лига во трета лига доаѓаме заради што клубот има амбиција. И таа амбиција е втора лига. И ние играчите на чело со стручниот штаб ќе оваа година влегуваме во втора лига. Шкендија Рачиново на голманската позиција се засили со искусниот голман Бурхан Мустафа. Шкендија ова година има многу амбициозен клуб, амбициозни газди, кои што со новите засилувања и со идејата, мислам дека нема да има никаков проблем борбата за втора лига. Подготовките течат во најдобар можен ред, сите работат за клубот, во функција на клубот. Битно е ние како ќе изгледаме во првенството и мислам дека и можам да им ветувам на навивачите на Шкендија дека со сигурност гарантираме втора лига. Искусниот Десник во Шкендија Рачиново пристигна од големиот ривал и шампион Куманово, а за Шкендија ова е големо засилување. Доаѓам од екипата на Куманово, ланскиот шампион во трета лига Север. Во летниот трансфер период дојде понуда од Шкендија, стапив во контакт со луѓето кои имаат сериозни планови за наредната сезона. Понудата реално не се одбиваше, прифатив да помогнеме за да се оствари целта, целта оваа сезона е влез во втората македонска фудбалска лига. Според Десник, најголеми конкуренти за Шкендија Рачиново за првото место ќе бидат БВК Коњир и екс прволигашот Евромил Горно Лисиче. Па оваа сезона ќе има доста квалитетни екипи, но пред се сакам да ги издројам екипите на Евромил Горно Лисиче и на екипата на БВК Коњир, кои мислам дека ќе бидат наши најсериозни конкуренти за да се избориме за влез во втората лига. Можам да ветам максимална борба на секој натпревар и многу, многу голови. Трпески вели дека во секоја лига има конкуренција за првото место и за повисок ранг на натпреварување. Па, конкуренција, во секоја лига има конкуренција, така да не ги исклучуваме никој, не ги потценуваме никој екипи, али Шкендија Рачиново иде у втора лига. Во новата сезона во Трета лига Север ќе се натпреваруваат 14 екипи, со што овој регион е најголем во третата македонска фудбалска лига.